А сега е веќе време за нашата следна гостинка, докторка од Аџибаден Систина, поточно ендокринолог, доктор Надица Божиновска-Димова. Добро утро! Добро утро! Добро ни дојдовте и поводот секако е светскиот ден на диабетесот, така што има што да кажете, има што да слушнат нашите гледачи, особено кои што патат од диабетес. Повелете. Благодарам Искра, добро утро. Доаѓаме од дежурство. Да. Етоа е докторската работа, така? Да. Драго ми е што ова утро си наш гостин, со оглед на тоа дека еве денеска токму и на светскиот ден на диабетесот ќе зборуваме за него. Од каде да почнеме? Со оглед на тоа дека за жал го имаме и статистиката покажува се повеќе и кај нас. Па ајде од причинителите и факторите кои доведуваат до диабетесот. Прво, добро ме најдов, ви благодарам за поканата. Навистина е убаво што се погоди вака на денот на диабетесот. Пред да ви одговорам на прашањето, веројатно би започнала со прашањето што ми го поставуваат многу често пациентите, зошто постои на ден на диабетесот, во смисол зошто го славиме кога тоа е болест, значи медицинска состојба. Денот на диабетесот е створен не за да ја славиме болеста, туку за да кренеме свесноста за тоа што претставува диабетесот со цел како општество, меѓутоа на индивидуално ниво, подобро да се справиме со него. А она што секогаш им представува мистерија на луѓето, тоа е дека постојат многу видови на диабетес. Оние кои што најчесто се застапени, тип 1, тип 2 и гестацијски или диабетес во бременост. Тип 1 е оно што има повеќе познат на луѓето како диабетес што се јавува кај деца. Меѓутоа, апсолутно таа граница повеќе не постои. Тоа е диабетес кој што настанува акутно нагло, во кој што едноставно бета клетките на панкреасот престануваат да лачат инсулин и тие луѓе од самиот старт имаат потреба од инсулинска терапија. Тип 2 диабетес е оној кој што порано ваѓаше дека се јавува кај возрастната популација, меѓутоа повторно таа граница избришете не постои, се јавува веќе кај деца. Што значи од ова сега во моментов што го кажуваме се поместуваат границите во медицината? Апсолутно, така не постојат повеќе оние ограничувања. Ограничувања. Постојат диагностички методи со кои што точно се утврдува кој пациент која форма на диабетес има и тука се тргнува со правилниот третман. Од тој аспект за тип 1 не постојат посебни ризици, најдоминантна е генската предиспозиција на самата индивидуа. Најчесто тоа настанува после некоја лесна настинка кога се алармира имуниот систем и практично самото тело со антитела ги уништува бета клетките. Тип 2 е оној кој што е доминантно застапен во светот и во Македонија. Тоа е мултифакторијална болест поврзана со многу ризик фактори, меѓутоа оние кои што се доминантни се секако седентарниот начин на живот, значи немањето на физичка активност, лошата исхрана, односно покачената телесна тежина или дебелина и повторно тука не доаѓа генетската предиспозиција. Тие три заедно сега популарно се нарекуваат епигенетика, односно како начинот на кој што живееме влијае на нашата генетика и обратно. Ете, затоа сега, токму и на светскиот ден на диабетесот, ние ќе алармираме и ќе зборуваме за да допреме до сите, но секако дека во овој момент сигурна сум дека има многу гледачи кои што во утро не следат и се соочуваат со диабетесот. Меѓутоа, јас би сакала да продолжиме со разговорот, еве кажавме, за оној кој е најраспространетиот диабетес, како што кажа и во светот, но еве и тука кај нас. Зошто е тоа така? Кажавме факторите од нефизичка активност, дебелење и така натаму, меѓутоа и генетиката, генетскиот фактор е исто спаѓа во тој ризик дека може да се наследи. Но дали само генетиката или пак еве да алармираме за оние луѓе кои што не се физички активни, кои што сакаат да јадат се и се што, па малку нешто околу тоа еве да им ја разбудиме свеста. Да, тоа е значи состојба која што се пренесува вертикално или што нарекуваме од колено на колено. Како што кажавте, голема е веројатноста дека тие што имаат некој во фамилија со тип 2 веќе се делумно алармирани или виделе некој искуство, па сакаат да се прегледаат. Меѓутоа, оние кои што немаат генетска предиспозиција, имаат проблеми со телесна тежина, па дури да не се да не зборуваме за дебелина, зборуваме за прекумерна тежина веќе на возраст над 45 години. Човек кој што нема физичка активност, има некој вишок килограм, не штеди да се направи проверка на глукозата во крвта. Тоа е толку едноставен тест, а доколку диабетесот се открие навреме или се открие во некоја предфаза, што ја нарекуваме предиабетес, тогаш потенцијалите за терапија и минимизирањето на ризиците од компликации се многу поголеми, неголи доколку пациентот се открие во некоја подоцнежна фаза, кога шекерот веќе достигнал вредност 15-16, што е најчесто случај во нашата држава. Значи, ние секогаш доцениме за, еве,
конкретно, ако не за се, меѓутоа и за контролите, прегледите кои што треба редовно да ги правиме. Многу е важно, да, како што кажавме, и многу едноставен е тестот за глукозата, за да видиме дали ја имаме во крвта, ја носиме во себе. Меѓутоа, еве, да кажеме кога е време и период за оние луѓе кои што не се, како што напоминавме, физички активни, да го сторат тоа. Еве, на колку временски период треба да се тестираат? Видете, ние сите еднаш годишно сме подложени на систематски прегледи. Uh-huh. Оно што многу често се случува е ке се забележи вредност 6-6,5 и самиот пациент не ја сваќа доволно сериозно за да дојде на лекар. Меѓутоа, тоа се оние почетни бројки со кои што ние најмногу сакаме да работиме, затоа што во таа фаза... Нормалата која е, само ќе кажеме... До 5-6 е горната граница. Да. Се што е над 5-6 се смета за покачено. Е, сега има покачено во смисло на нарушена јаглехидратна толеранција или диабетес. Така. Покрај систематскиот, значи, барвиште две проверки во текот на годината. Не забруваме за ништо драматично, тоа се некои регуларни проверки кои што може да ни дадат само повеќе информации. Е сега, за сите оние кои што кажавме не се многу физички активни. Што создава телото? Зошто го создава телото? Ја создава глукозата ако не сме физички активни. Видете, нашиот мозок се храни од глукоза. Доколку не би имала глукоза, мозокот едноставно не би функционирал. Па така, ние кога не сме физички активни, дури да не јадеме, нашиот црн дроб создава шекер, затоа што така се храни мозокот како веројатно најважниот орган. Она што е најинтересно и што многу често ме прашуваат, ке дојде пациент и ке ви рече ништо не јадев, шекерот ми е деветка на сабајле. Тоа е затоа што кога црниот дроб создава шекер, начинот на регулација на гликемиските вредности, особено кај луѓе со тип 2 диабетес или предиабетес, е малце нарушен. Затоа е многу често ние ги препорачуваме оние редовни обраци. Луѓето кои што се редовно физички активни, кај овие луѓе шекерот од крвта директно преку посебни канали доаѓа во мускулите, оному кај што е потребен, кој што се активиран, и во таа фаза практично на самиот панкреас му вели да одмори. Чи панкреасот во тој момент не е активиран, не се троши инсулин, се заобиколува таа инсулинска резистенција која што е многу застапена кај луѓето, едноставно со такви редовни вежби телото почнува различно да работи и е поефикасно во однос на искористување на шекер. Значи колку ефикасно да сме физички активни. Апсолутно. Од ова сега ја што го слушам и треба да е така, без разлика нели и на годишната возраст на која што сме, ако нешто друго барем пешачењето, ако некој не може еве или не трпи толку поголема да кажеме некоја зафатеност на физичка активност, да. Значи апсолутно било каква физичка активност, она што е битно е таа да или е што подразбираме да под физичка. Да, затоа што според Светската здравствена организација пешачење три пати неделно со по еден час континуирано пешачење е нешто што е како минимално а доволно. Така да јас ги охрабрувам вашите гледачи. Хајде да подсетиме уште еднаш, еден час. Еден час три пати неделно е минимумот кој што може да задоволи некој здравствен стандард. Така? Прилично едноставно, да. На прошетка, па може би и на шопинг, ако ништо друго, па може да се шета околу продавниците. Секако, ама битно е да има континуирано движење на работа тело. Оно што, еве, го споменавме токму овој диабетес, со оглед на тоа дека е светски ден на диабетесот, кој е најраспространетиот во светот. Ајде сега малку и за оние, како да ги наречам, подзаскриените диабетиси, кои што можат исто така да предизвикаат големи проблеми во текот на живењето. Кај луѓето. Мислам на тип 1 гестацијскиот. Да, значи, тип 1 не е затскрен. Па, ако го кажа, не знам дали ќе успеев да тоа е оно кај кој што пациентите имаат потреба од постојана континуирана инсулинска терапија. Тоа се пациенти кои што можат да бидат на инсулински пумпи или со повеќе инсулински боскања во текот на денот. Кај овие пациенти е необходна строга контрола на гликемија, тоа во денешно време се овозможува со континуирани мерачи на глукоза, кои што глукозата ја мерат над 200 пати во денот, наспроти оние боцкања кои што дури 10 пати да се измерат самите пациенти. Дали ги имаме ние и не се надофат на рака? Па, одредени се надофат на рака, меѓутоа јас надевам дека ќе бидат уште повеќе во поголем број, затоа што би им овозможиле на пациентите. Го олеснуваат текот на живењето, секојдневието. Апсолутно, затоа што овие мерачи имаат аларм со кој што може да го алармираат човекот, па со диабетес, дали има висок, низок шекер и во секој момент со телефонот може да проверат колку има глукоза. Значи, на неинвазивен начин одлично, имат... велам, за сега веќе кога така се соочуваат така со тоа, зошто да не го има, да не им олесни во секојдневието така. Тоа бараме за нашите пациенти, затоа што овие пациенти на вистина се трудат, даваат се од себе, понекогаш им треба и ваква подршка која што е одлична од техничка. Ајде малку и за оние кои што може би еве во моментов им се појавува, односно се соочуваат или се на почетоците со
диабетес им е откриен од повеќе типови, без разлика еве за кој да е диабетес. Што правиме со тие пациенти? Како делуваат? Како реагираат на тоа кога ќе дознаат сигурно дека се соочувате со нив? Што правиме? Дали тагата е присутна? Дали малку треба и на психичка база или основа малку да се поработи со нив со оглед на тоа дека не е едноставно, мора да признаеме, затоа што од сега натаму треба да примаме секојдневна терапија за диабетес? Затоа е хронична состојба, самиот момент дека некој е диагностициран со таква состојба, прво зашто прашувате дали оваа терапија ќе биде до крајот на мојот живот. Да, верувам, затоа и прашав. Тоа е прашање на кое што секогаш ми е тешко да одговорам, затоа што не сакам да ги разочарам пациентите, меѓутоа важно е да сфатат дека тоа е болест, меѓутоа таа болест доколку е добро контролирана може да стане медицинска состојба која што редовно ја мониторираме и регулираме. На пациентите минуваат низ различни фази од депресивна тага, значи до моменти на гнев кога се разочарани, тоа се сосема очекувани фази додека не настапи она прифаќање на болеста. Јас наводно на што инсистирам во нашата болница, но болест значи, која што се живее, така. Апсолутно се живее и тоа квалитетно, со новите лекови кои што ги имаме, значи се избегнуваат сите компликации, практично им овозможуваме максимален квалитет на живот. Тоа е она зашто јас се залагам, зашто сметам дека е многу важна психолошката потпора. Да, затоа е споменато. Да, затоа меѓутоа во Македонија тоа е се уште табу. Се сваќа многу различно неголи она што вистински е. Се уште ли е така? За жал, да, иако мислам дека има малку прогрес, затоа што ние во нашата болница работиме со психолог и психијатар и морам да кажам дека тие пациенти многу побрзо се доаѓа до оваа фаза на прифаќање на болеста. Опоравување, да кажеме, и прифаќање, да. Она што јас секогаш се трудам со моите пациенти, бидејќи се доминантно со тип 2 диабетес, да им кажам дека окей, сега сме во оваа фаза, целта ни е да ги постигнеме овие бројки со цел да минимизираме доминантно кардиоваскуларни, меѓутоа сте други компликации. И генерално постигнуваме добар успех, меѓутоа психолошкиот пристап е веројатно она што е најбитно да им кажеме на пациентите дека ќе живеат долго и ќе бидат здрави. Да, тоа е многу важно и она што сакав да го споменеме, но секако и да го истакнеме, дека сепак животот се продолжува понатаму и без разлика што ете за диабетесот. Ајде малку да се помрднеме, да кажам така, од границите на Македонија. Сигурно дека следите, статистиките ги знаете, кажавте во светски размери. Исто ли причинителите се, предпоставувам, истите и зошто се повеќе и повеќе луѓето ја имаат ова болест, да кажам? Јас диабетесот од Светската здравствена организација одамна беше што прогласена да, за организација? Прва пандемија на болест која што не е заразна. Се должи на начинот на живот, речените дека сите ние... Стресот дали е фактор? Стресот е апсолутно фактор, меѓутоа стресот е фактор за многу состојби. Да, покрај. Не можеме да се ослониме само на стресот, пред него постојат многу други причинители и... Да, верувам, меѓутоа дали тоа има? Еве? Апсолутно има. Секако при стресни ситуации се лашат стресни хормони кои што блокираат функција на инсулинот. Инсулинот е хормонот кој што го регулира шекерот и тука настануваат некои нарушувања. Меѓутоа, рачунете сите оние комфорни зони во кои што ние живееме, дали е тоа превоз, дали е патување со авион, че било кои други работи кои што ние ги доживуваме нормално, порано трајале многу подобри, подолго и луѓето вложувале многу повеќе напор. Така. Во денешно време нас движењето ни е сведено на минимум, а храната ни е зголемена 5 пати од она што јадале пред 30 години. И тоа неминовно носи до зголемена телесна тежина, до... Сакаме да пробаме од се по нешто. Окото се лаже. Да, има некоја чувство дека ако се купи во супермаркет што пишува готвена храна, дека е иста со дома, тоа воопшто не е. Да, ајде малку да алармираме да околу тоа, околу храната, со оглед на тоа дека во ова време на живење можеме и знаеме да забележиме дека токму поради таа причина сакаме нешто се побрзо да ни биде, па ако е потребно и храната. Ајде сега малку околу храната, како треба, што треба, еве за сите оние кои што во моментот немаат, диабетес или границата им покажува чеси, како што кажавме, оди нешто натака. Околу и с храната, што е најпотребно, како ние да се храниме за да го регулираме шекерот во крвта? Само ако им покажува околу 6, прв совета да се јават на лекар, на лекар за да се утврди фазата. Така. Втората е храната е потребно да биде
во форма на редовни оброци да биде оптимизирана. Значи, луѓето не треба да се плашат од јаглехидратите. Јаглехидратите се важни, како што кажавме, мозокот се храни од глукоза. Нито јаглехидрат не е исто ако се јаде граф, пченка, леќа или ако се јаде бурек. Значи, таа е таа разлика која што луѓето треба да ја направат. А ние сме по бурекот како нација. Пак бурек, баничка, сими, тие не се главните доручавци, кај нас кој што гледам дека доминантно се јадат, а тоа се всушност само масти и јаглехидрати кои што не носат никаква корист на телото, носат само вишок телесна тежина. Дури и кај оние што немаат вишок телесна тежина, а појадуваат секој ден таква храна, со дек на времето се покачува и глукоза во крвта, се покачуваат и мастите. Што е најдобро за појадок? Најдобро. Не верувам во фиксни оброци. Сметам дека треба да има индивидуализирани оброци за она што секој сака, меѓутоа секако треба да биде добро кој што содржи голем број на протеини. Така. Тоа е пред се затоа што наутро нивото на кортизол ни е највисоко, па тука не се препорачува енергетска бомба од јаглехидрати, пошто малце потешко ќе се справи телото, меѓутоа секако треба да има некоја форма на јаглехидрат. Пример, омлет со зеленчук е секако здрава верзија. Здрава верзија, да. Еве, од тука некаде сме веќе пред крајот на нашиот разговор, па би сакала да го заокружиме како Светски ден на диабетесот. Сигурно дека сите кои сте во оваа медицинска гранка имате порака на овој Светски ден до вашите пациенти, до сите оние кои што се соочуваат со ова, да кажеме, болест, меѓутоа со која што се живее, и кажавте, долго може да се живее, без проблеми, само што треба да ја прифатиме и да знаеме дека ние од денес имаме една терапија со која што треба да ни биде дел од нашиот живот. Постои некој во, ете, мојот круг на пријатели, каде што и докторот, како еден сам психолог, вели, ако е дел од секојдневието, мењето заби, шминкањето, абсолютно, или ставање, неколку минути се губат околу шминка не пред излегување надвор, тука е само и неколку секунди боцкањето, и да се стави во тој пакет на секојдневие, ете и тој инсулинот. Меѓутоа, сигурно дека имате порака како еве од и од Светската здравствена организација. Се согласувам апсолутно со аналогијата. Она што јас сакам да им го кажам на сите луѓе кои што имаат диабетес или кои што се во тие ризични групи, е така, не треба да се плашат од диабетесот, напротив, треба да застанат директно наспроти него, затоа што кога сме сплутени лекар-пациент, многу подобро и поуспешно се бориме со диабетесот. И да не се плашат да дојдат на лекар, најголемиот страв што го случувам од пациентите е дека не дојдов за да не ми дадете инсулин. Доколку треба инсулин, ќе се даде. Меѓутоа, доколку доаѓате редовно за тип 2, ризикот од иницирање на инсулинска терапија се намалува. Колку порано третираме, толку подобро. Така да не се плашат да ги срушат оние бариери, како што и мотото оваа година, или рушење бариери, премостување разлики на денот за диабетесот. Така. Да ги тргнат тие тежини кои што ги имаат на себе, нека дојдат, ние сме тука за се што ги интересира. Секако. Заедно да се бориме со диабетес. Па, со ваква докторка, секако дека пациентите се во вистинските раце. Благодарам. Само тоа можам да кажам.